Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акциски контроли во областа на сообраќајот. Веќе трет ден овие контроли течат и на територијата на Кавадарци. Во текот на вчерашниот ден имаме 83 мерки, од кои 47 се за прекорачување на дозволената брзина, што е една од клучните, нели, мерки која што придонесува за безбедност во сообраќајот. Затоа што брзото возење е една од главните причини за сообраќајни незгоди со тешки последици. Овие засилени контроли ги даваат посакуваните резултати и тоа резултира со намалување на бројот на сообраќајните незгоди. Во текот на месец ноември имаме намалување за 21% споредено со ноември од претходната година, а во месец декември имаме 23% помалку сообраќајни незгоди, помалку споредено со декември од претходната година. Засилените контроли продолжуваат и денеска во Кавадарци и во наредните денови и апелирам до граѓаните на Кавадарци, но и до граѓаните на цела Република Северна Македонија да ги почитуваме правилата и прописите и на тој начин заеднички да придонесеме за безбедност во сообраќајот. Ви благодарам.